Наследивме оплачкана држава и криминална секаде околу нас, но за 30 дена од оваа влада започнавме безкомпромисно и одлучно нештата да ги поправаме, изјави премиерот Мицкоски пред претениците во собранието денеска. Јас не побаравме еден месец, ниту 100 дена грејс период, каква што имала секоја влада, затоа што верувам во капацитетите на оваа влада и она што можеме да го направиме за народот. Секоја одлука, секоја објава на инвестиција која најавивме овие 30 дена, а ги имаше 3 големи објави за инвестиции, инвестиција вредна 450 милиони евра во ветерен парк во Штип, Карбенци и Радовиш, новата инвестиција на американски Ваптек 35 милиони евра, како и германско-белгиска инвестиција од 20 милиони евра во Петровец. Се донеси одлука за покачување на пензии, се направи ребаланс со кој се крпеат дупките и катаклизмата од грабежот кој го направи претходната влада. При секој момент од носењето нови одлуки, секогаш внимавав да направиме повеќе за народот. Државата Македонија да направи повеќе за граѓаните. Не идовме на нелогични одлуки, незаконски лиценции и фрлени пари во бунар. Овие 4 недели констатиравме дека се трошат милиони евра во железница која завршува во тунел кој нема излез. Половина милиарда евра пари на македонските даночни обврзници. Во измислени други тунели, подземни премини. Дека се давани незаконски лиценци за игра на среќа. Дека предпријатија свесно и намерно се оставани без исплата на плати. Буџетите безмилосно се трошени и дека државата крвнички и душмански се крадала. Епа, господа, бидете така затоа што многу скоро ќе има и одговорност. И нема да го одмине. Затоа што верувате дека нема да има напредок без одговорност. И нема да има правда без одговорност. И сите овие, на многу други случаи, кои се документираат во периодов, ќе бидат предадени на надлежните органи. Мицкоски ги посочи приоритетите на новиот владин состав. Со новиот состав на владата ќе продолжиме со поддршка на економскиот раст и развој. Овие луѓе ќе имаат значајна улога во креирање и имплементација на политики кои ќе поттикнуваат инвестиции и ќе создаваат нови работни места. Еден од приоритетите на новиот состав на владата ќе биде и подобрување на меѓународната соработка. Новите заменици на министри ќе работат активно на јакнењето на нашите односи со партнерите и пријателите во странство. Тие ќе имаат задача да поттикнуваат иновации и да креираат можности за младите. Нивната работа ќе биде насочена кон создавање на поволни услови за развој на нови технологии и стартапи. На денешната седница на собранието беа предложени и се избраа заменици министри за кои Мицкоски потенцира дека се стручни и одговорни и дека ќе го засилат владиниот тим.